Во организација на Обштинскиот сојуз за училишен спорт и Федерацијата за училишен спорт денес беше отворено државното првенство во карате. На првенството учество зедоа 208 ученици од основните и средните училишта во државата. Според таткото на градот, поддршката на ова првенство е уште една потврда за континуираната стратегија која општина Битола ја дава на училишниот и професионалниот спорт. Имаме гости, деца од најголемиот дел општини од Република Македонија, значи представници кои што се дојдени. Значи денеска нема да полагаат за појаси, туку едноставно ова има надпреварувачки карактер, така што децата и екипите кои што вежбаат, тренираат во различни клубови денеска настапуваат во името на своето училиште. Значи секое дете настапува во името на своето училиште. Имаме одлични судии, значи судии со навистина високо реноме и светски глас, така што убеден сум во објективноста и се разбира нека победат најдобрите. Битола секогаш била отворен град за соработка. Спортистите кои доаѓале во Битола сакале повторно да се вратат. Битола е сериозно организирана во сферата на училишен спорт. Ние имаме општинска организација, односно општински сојуз на училишен спорт, има училишни спортски клубови, мислам дека и во сите основни и средни училишта, каде што стратегијата која е поддржана од владата преку Агенција за млади спорт и Министерството за образование, училишниот спорт е вметнат како стратешки сегмент и се ова што државата прави од аспект на инфраструктура, на капитални објекти и во спортскиот систем, со изградба на сали, терени, тениски, фудбалски игралишта, мултифункционални игралишта, а од друга страна и Министерството за образование со изградба на исто така училишни спортски сали, кои што се, како ја кажам, нешто темелно и вредно во оваа ситуација, за да може и посериозно спортскиот систем во целина во државата да го развиваме. Целта е каратето и кати да се што помасовно посетени од учениците. Сега последните 6-7 години кога почнавме да работиме вака да речем како попрофесионално и во една соработка добра со локалната самоуправа, со градоначалникот и со луѓето од општината, мислам дека одиме во една нагорна линија и се надеваме на уште поголеми активности. Почнавме со 4-5 дисциплини, сега можам да се пофалам со 17 дисциплини во лига систем. По ова првенство, очекувањата се изборот на младите во иднина да се насочи повеќе кон овие две спортски дисциплини.